Фудбалската федерација на Македонија преку соопштение информираше дека сите заинтересирани футзал клубови кои ги исполнуваат условите согласно статутот, правилникот за натпреварување и останатите прописи на Фудбалската федерација на Македонија да поднесат пријава за учество во втората футзал лига на Македонија за натпреварувачката сезона 2026-2027. Пријавите со комплетната документација потребно да се достават во архивата на Фудбалската федерација на Македонија во рок утврден со одлука на Комисијата за футзал, односно 1 август 2026 година. По истекот на предвидениот рок, ќе биде познато кои екипи ќе настапат во втората футзал лига на Македонија за следната сезона 2026-2027. Минатата сезона во втората футзал лига шампион стана Железарец, кој направи експресен камбек во елитата, а пак СЕУ Универзити од Тетово заврши како втор и исто така обезбеди враќање во елитата. Од првата футзал лига испадна Балкан и Мал Ајакс од Штип, кои ќе играат во второлигашката конкуренција следната сезона.